Сигурно знаете много рецепти со брокола, но овој пат ќе употребиме целата, буквално. Дали сте знаеле дека може да ги искористите дршките од бракулата? Како? Така што ќе направиме кофтиња со наут и дршки од бракула. Ги лупиме дршките од зелениот тврд дел, додека не дојдеме до белата внатрешност, која можеме да ја изрендаме. Потоа ги рендаме и бракулите. И ги ставаме во поголем сад за мешање, заедно со изренданите дршки. Го блендираме претходно сварениот наут. Го додаваме во голем сад и мешаме. За да може да формираме кофтиња, додаваме две јајца во смесата, кои ќе послужат како лепило за сите состојки. И последни, но не и помалку важни се зачините: сол, бибер, мелен црвен пипер, босилек и кумин. На тавче за печење ставаме масло за готвење, а малку и во смесата за кофтиња. Ги обликуваме кофтињата и ги редиме на тавчето. Печеме на 180 степени, околу 20 минути, додека не фатат крцкава кора. Може да се комбинираат со различни сосови, сирења, салати, во сендвичи и врапови. Оставаме на вашата фантазија. И здраво, и вкусно, и помалку отпад. На здравје!